Животот на Верица и Јонче Митевски, кои живеат од социјална помош во мизерни услови на периферијата на Карбинци, им стана уште потежок откако нивната малолетна ќерка Бисера заболе од псоријаза. Не може да ја поднесе болеста, фаќа паника, фаќа нервоза, лекови не ми дават без пари. Докторката онај пат и рекол, вика, од три маза повише не смеам да ти пишам, фонту ги карал тамока. А она со три маза ништо не прави. Неволите обично доаѓаат заедно, па освен проблеми со здравјето, ова семејство проблеми има и со сиромаштијата, односно беспарицата. На неа и треба, нели, за лекување пари, да има, средно социјално не ми стигнува, дали да земам брашно, вода, струја ми е скината, отпис на долгови што ги дадеа, но се таму, ка не признаваат ни шо ли е работа, моментално земам од брат ми струја, не крием. Секој ден е на лекарство. Денеска ако се измие, мора да намачка, ако не се намачка, ништо не било. И готово, почне да се чеша, да вика, да црка, дига паника што нема дека. Митевски од Карбинци живеат во трошната куќа во две простории кои се распаѓаат. Немаат никаков имот, поради што не можат да остварат дополнителни средства за ублажување на социјалната беда во која се наоѓаат. Бараат еднократна парична помош. Потражимо од Карбинци, потражимо еднократна помош, ако може да ми помогне за лековите да ги обезбедам. Без лекови не може. Не можам, нема шанси. Ако ги немам лековите, многу, и на оваа болест нервоза не треба, стрес многу не треба. Но без помош од страна, нивната состојба тешко дека ќе се промени. Ние тражиме помош од неа, ако има некој за неа, било од доктор или било од социјално граѓани, да и се помогне на неа. Она е више 20 години. Да, она е више 20 години, до сега јас што сам ја лечил на тоа социјално. Родителите на Бисера се надеваат на хуманите луѓе. Им треба многу малку за да бидат повторно среќни.